Разговор пред дожд. Пладне е. Летно пладне. На широк лист од лопан седи црцорец, потпрем на зеленото стебло, свири со својата виолина. Свири од утрото и не престанува. Тој весел свирач ја распостила својата весела свирка по околните ниви, до заборав предаден на топлината сончева, на шумолењето од житата. Како и тој да е насекаде заедно со својата песна. Никогаш не се чувствувал попријетно. Никогаш не бил толку задоволен од животот. Сонцето е толку пријатно, пее. Тоа ги долева на веднатите класови со млеко, а они тихо зреат и дзунат, тешко дзунат. Не тагувајте, добри класија, не тагувајте. Црвените божурики како весели девојчиња треперливи се смеат. Не тагувајте, добри класија. Како да не тагуваат кога жетвата е сосем близу. Нив ке ги ожнеат и ке ги однесат некаде, а потоа полето ќе остане сиромашно и опустено. Клик, клик, клик. Тоа е нежниот и топол мајчински глас на јеребицата. Како да сме весели веселники кога доаѓа луња. Тоа ние го насетуваме дури и пред облаците. Можеби ќе падне градушка, ќе го испокраши житото, ќе го срони класието, ќе ми остане гнездото разголено. А гнездото на јеребицата е скриено во најгустиот дел од пченицата. Нејзиното гнездо е детски сон загубен во угарите. Ех, чудо, вели црцорецот, се плаши од обична бура. Врз оревовата гранка се лулее влажно ветре. Лисијата затреперија. Ти ли не се плашиш од бурата, свирачу весел, праша. Почи го мојот совет. Ако сакаш да не си изводен од жиците на твојата виолина, скри се под листот. Слушаш ли како доаѓаат облаците? Шшш, ние слушаме, шепотаа малите тревки по меѓата. Тивко доаѓаат облаците. Црцорецот не престануваше да пее. Од ненадеж сети како го плисна свеж бран на ветер. Над житата се распростреа црните крила на облаците. Сонцето исчезна зад нив. Полето почиваше во сенка. Стебленцата на житата и тревите трепереа во исчекување на бурата што доаѓаше. Низ нивната зелена крв струеше уилав. Можеби страшна ќе е бурата. Чр, чр, чр. Ниско над класието прелета ластовица, допрнувајќи ги со крилјата. Прелета брзо. Зад неа остана само пораката. Не плашете се, пријатели, она што доаѓа нема да е бура, само обичен летен дожд, само летен дожд. Црцорецот не се плашеше од дождот, но првата капка го удри по носот, се распрасна и му е изводени до ламата. Тогаш се мушна под чиракиот лист, се скри под зелениот чадор. Дождовните капки зачестија. Некаде во далечината на полето потона последниот кликтеж на јеребицата. Само веселиот црцорец продолжи да свири на својата виолина. Но сега песната за сонцето и за житата ја смени со една друга, што ја беше научил ланското лето од татка си. Татко му пак ја беше чул од некои деца. Таа песна го славеше дождот, но црцорецот сосема ја измени. Во неа останаа исти само првите 2 стиха, додека сите други стихови ги состави црцорецот поет. Врни дожд да си најдам грош, да си купам виолина од брезова кора фина, та од неа да се леат не песнички, а милина. Огнена сабја ги распори облаците, од нив бликна пореан дожд. Засолнет на сушина, црцорецот продолжуваше самиот на себе си да си ја пее песната. Во неа се зборуваше како во дождот виолинистот ќе тргне низ нивјето и ќе свири по мравешките свадби. А потоа житата ќе узреат и ќе дојде жетва. Весели жетварки ќе жнеат пеејки. Нивните српови ќе дзунат блескајки на летното сонце, а зрелото жито ќе паѓа врз полозите и таму ќе заспие вечен сон. Дождот преврна. Низ лисијата црцорецот надзре парче сино небо. Потоа и сонцето ја плисна својата чиста светлина. На сите полски жители тоа сонце им се стори ново и поубаво.
Полетниот дожд над полето остана да лебдее пријатна свежина, а капките врз класјето одблеснуваа како разнобојни дијаманти.